Тројца вработени во МВР кои ги вештачеле телефоните на обвинитите на Жешко Столче во судницата. Адвокатите ги спореа нивните квалификации да вештачат дигитална форензика, откако и самите потврдија дека немаат лиценца за вештачење од Министерството за правда, но дека се во фаза на нејзино добивање и дека имаат меѓународни сертификати. Без лиценца, овие нивни анализи направени со наредба за вештачење не можат да бидат валидни докази во постапката, вели адвокатот Еленко Миланов. Лицата кои што ги прават мора да имаат лиценца. И има лица во МВР кои што имаат лиценца, имале лиценца или кои им се продолжени лиценци. Но сите оние кои што се во МВР, затоа што ниту МВР како институција, односно Министерство правен субјект, нема лиценца за изготвување на вештачење. Законот за вештачење на кој се повикува одбраната не се однесува на институции, туку на физички лица, велат од обвинителството. Овие вештачења секогаш ги изготвува МВР, судот секогаш ги прифаќа. Одбраната на вакви предмети секогаш приговара на овој момент и се повикува на законот за вештачење, но законот се однесува само на вешти лица како физички лица, не и на институции. Вработените во овој оддел ги имаат сите потребни сертификати за користење на потребните софтвери кои се меѓународно признати, а ние како земја сме потписници на многу меѓународни договори со кои всушност ги прифаќаме. На денешното рочиште за организаторите на 27 април не се слушне ништо за тоа што било пронајдено во телефоните на обвинитите. Содржината остана за утрешното рочиште. Ова вештачење се користеше и во првиот предмет за извршителите на 27 април. Тој предмет е по жалба во апелација. Јавна седница се одржа на крајот на мај, но одлука во скоро време не треба да се очекува, велат од судот. Короната и самоизолациите што го зафатија судот, а подоцна и феријата го одложија носењето на одлуката за наесен.